Dobar den, dragi učenici. Ja sam Vera Cvetkosta, nastavnik po germanski jazik u osnovnom učilište Kučo Racin, v Prile. I ovaj pat povtorno odvoji vreme preko video. Сега за почеток, како шестачиња кои што прв пат се соочуваат и се запознаваат со германскиот јазик, да ви го представам преку неколку интернационализми и да ви покажам дека воопшто не е тешко да се учи германски и верувам дека понатаму ќе уживате во изучувањето на овој јазик. Најпрво да ви ги представам учебниците и работната тетрадка која што јас ја користам, затоа ќе се договорите тековно со вашите наставници во училиштата. Значи, учебникот изгледа вака, се вика Planet 1 и соодветната работна тетрадка за него. Тој се состои од 16 лекции. Ние во шесто оделение ќе се обидеме заедно да ги поминеме првите 8 лекции, а потоа остатокот од половината од учебникот ќе ја сработите во седмо оделение. Значи со овој учебник ќе се работи цели 2 години и откако ќе го завршите овој учебник, вие треба да го имате достигнато јазичното ниво А1, односно јазични компетенции со кои што ќе умеете да комуницирате, да се изразувате, па и во минато време и така натаму. За шесто сега, значи ви е потребно на старт да го научите најпрво читањето, кое што впрочем воопшто не е тешко, за кое што ќе ви помогнам и јас и останатите наставници со кои што ќе си ги имате во училиштата и се разбира понатаму полека со поздравувањето и од поздравувањето, некои глаголи, изрази, преферирања, желби и така натаму. Како што напоменав, тоа тековно ќе се го работите со вашите наставници. За почеток, за првиот час, нормално мора да започнеме со нешто лесно. Треба да отворите во учебниците и тоа на првата лекција, на првата страна, каде што ќе го погледнете овој плакат. На него не случајно е одбран, затоа што се содржат премногу интернационализми. Интернационализмен се викаат на германски. И самиот тој збор, самиот по себе е интернационализам. Што се дечки интернационализми? Тоа се зборови кои звучат или се пишуваат слично во повеќе јазици, што овозможува да бидат лесно разбрани без некое дополнително објаснување. Ајде да забележиме заеднички колку ние интернационализми ќе пронајдеме на оваа страна. Антене, значи антене, антена, секаде се употребува. Презентијат, презентира, така. Поп, поп музик, лесно препознатливо. Бенд, така, група, музичка група која што свири или пее. Гитаре, кибод, бас, програм, момент, актуел, хит, нума 1, иако кај нас нума не се употребува како збор, ние си имаме посебен во словенските јазици, меѓутоа, доколку сигурно сте се сретнале досега со англиски, ќе знаете дека нума значи број, асоцирајќи се по англискиот number. Параде, хит параде, италијан, значи повеќето именувања на земји се многу слични во повеќето земји и иако не знаеме германски, лесно ќе ги препознаеме. Потоа, концерт, фоа програм, групе, радио, ТВ, макар што морам да напоменам дека понатаму ние ќе се запознаеме и со оригиналниот германски збор за телевизија, тоа е фернзејен, сега за сега малку како импулс, меѓутоа подетално ќе видиме понатаму како и се пишува овој збор. Октоба, исто така, месеците, многу голем дел и од деновите звучат слично, барем меѓу англиски и германски како два јазици припадници на една иста група. Хале, хала или сала, музеум, тука јас ќе го напоменам и така натаму. Например, иако вие не знаете германски, доколку јас речам, Марија презентијат ein видео, или за мене ќе речам, Вера презентијат ein видео. Вие веднаш ќе разберете дека јас презентирам, односно Вера презентира едно видео, бидејќи по предпоставка ќе знаете што значат сите зборчиња кои што се содржани во оваа реченица. Одиме понатаму со следниот слайд. Јас одделив неколку примери на интернационализми, најпрво во првата колона на германски. Шпорт, музик, фамилија, лимонаде, тенис, кафе, концерт, мама, айс хокеј,
скоро исто, слично, ако не речам и скоро исто, тие се пишуваат на англиски. И не знам дали уште од првиот момент веднаш ја забележувате основната разлика, овие грото од зборчиња, односно сите зборчиња се всушност овдека именки, дека во германски ми се напишани со голема буква. Еве, една од значителните карактеристики на германскиот јазик, веднаш ја согледувате. Значи, именките во германски се пишуваат со голема буква. И тоа не само собствените именки, туку и конкретните, што не е случај со другите јазици. Sport, music, family, lemonade, tennis, coffee, concert, mom, ice hockey. Иако може би не звучат скоро исто, меѓутоа по пишување изгледаат сосема слично на нивните германски еквиваленти. И македонската варијанта, спорт, музика, фамилија, лимонада, тенис, кафе, концерт, мама, хокеј на мраз и така натаму. Јас сум сигурна дека во понатамашното изучување на германски сигурно ќе заприметите многу повеќе примери и ќе си ги обележите и се разбира дека ќе ни помогнат тие истите подобро да совладаме. За домашна работа, после ова кратко запознавање, можете да се послужите со првата вежба во работната тетрадка за прва лекција, во која што преку слика ни се покажани дел од збурчињата кои што ги споменав јас во претходните слайдови. И истите треба да ги најдете тука напишани. Ќе ви се олесни работава на тој начин што ќе го гледате збирот на зборчињата, односно бројките кои што стојат пред овие предмети. Сосема лесна вежба, меѓутоа едноставно да се научите на изговор. Јас уште еднаш ќе ги изговорам овие зборчиња за да ви звучат попознато. Компјутер, CD плеер, касетен рекордер, видео рекордер, баскетбол, фотоапарат, телефон, кибоард, микрофон, радио, гитара, CD, касета и маус. И уште една мала занимливост би сакала да ви кажам пред да го завршам видеото. Овдека, во последниот слайд, ве предупредувам, значи да внимавате. Рековме, интернационализмите се зборови кои што ни го олеснуваат изучувањето на новиот јазик базирано врз предходни познавања, како од мајчиниот, така и од првите странски јазици што сме ги учеле. Значи, рековме, ние се подпираме на македонскиот јазик, но и англискиот јазик тука ни е како еден помагател во изучувањето на уште еден јазик од нивната германска група на јазици, но во системот, во јазичниот систем, се случило појава некои зборчиња, кои што иако потекнуваат од истиот корен, многу слично звучат и се пишуваат, тие сепак добиле различно значење во различни јазици. Такви примери помеѓу германски и англиски има многу, кои што на почеток ќе не збунат, но потоа како ќе ги научиме, нема да ни представуваат проблем. Претежно пријателите се вистински меѓу англиски и германски, затоа што на вистина има многу сличности кои што ќе ви го олеснат учењето на јазикот, но постојат и вакви примери, како следниве, кои што ќе ве наведат да мислите дека тој глагол или именка или што и да е, го има истото значење како во англиски, што не е случај за жал. Например, bekommen нема врска со значење, иако многу слично звучи и се пишува, со англискиот become. Впрочем, bekommen значи добива на германски, to get something, а become знаете и вие што значи на англиски, верувам повеќето од вас. Боже би на почеток не изгледа како абсолютно исто да се чита, меѓутоа во германски нема w, нема таков изговор, туку се има обично w, и тоа ќе биде will и англиското will, кој што се разликуваат во значењето. Актуел и actually се две различни значења. Имено германското актуел е многу поблиску на македонското актуелно, отколку на англиското actually. И последниот пример кој што го наведов, а ја оставив на крајот точки, бидејќи оваа листа не е завршена, меѓутоа сега уште од прв час не би сакала да ве обтеретувам со тоа, е зборчето Meinung. Meinung на германски е исто што и opinion на англиски, но нема врска ништо со meaning. Meaning е значење, а на германски тоа се вика Bedeutung. Јас се надевам дека со ова не ве заплашив, туку само ве предупредив и се надевам дека ќе се заинтересирате за
многу вакви иселени зборчиња, кои што стигнале во други јазици, го промениле своето значење и така натаму. И затоа сакам како последна задача за овој прв час да истражите нешто. Верувам дека ќе ви биде интересно и ќе откриете уште некоја занимливост. Значи, би сакала да истражите од кои зборови во германскиот јазик потекнуваат следните зборови што се употребуваат во нашиот јазик. Шлак, штекер, рентген, хауба, цигла, шприц, шаф и шрафцигер. Еве, ова е еден дел. Ако почнете поинтензивно да се занимавате со германски, ќе видите колку многу зборови дошле од германски во македонски јазик и се продолжили да се употребуваат. Некои од нив го задржале значењето што го имаат во германскиот јазик, некои ние сме ги употребиле во поинаков контекст и тој начин предизвикал да тие го изгубат основното значење што го имале во германски, а да добијат некое сосема ново во нашиот јазик или барем слично што алудира на тоа што го имале во германскиот. Значи, како дополнителна задача, освен тоа да истражите од кои зборови потекнуваат, еве би можеле и да разгледате дали овие зборчиња, што се кај нас, го имаат истото значење со нивните еквиваленти во германски јазик. Јас ви благодарам, се надевам со ова видео дека ќе ве поттикнам малку повеќе да се заинтересирате за германски и дека ќе сватите дека тоа е всушност многу убав јазик, иако многу од вас имаат може би предрасуди, навистина е лесен и со помош моја, а и со помош сигурно на вашите вредни наставници во училиштата, ќе продолжиме со учење. Се гледаме со нова лекција. Поздрав!